Поради Македонија на стаклени нозе владата во Бугарија. Кирил Петков веќе го нема мнозинството. Претседателот на Има таков народ Слави Трифонов преку вонредно обраќање соопшти дека неговите министри ја напуштаат владата, а грб вртат и 12-те пратеници, со што Кирил Петков повеќе го нема владеачкото мнозинство во парламентот. Трифонов вели дека ваквиот потег е и поради економскиот колапс на државата, а објаснувајќи го проблемот со Македонија, појаснува дека премиерот водел различна надворешна политика за разлика од сите други. Причините поради които тази коалиция не работи и поради която ние нямаме място в нея са две. Македония и факта, че в държавата вече няма пари. По отношение на Северна Македония, министър-председателя води друга външна политика, различна от политиката на Министерството на външните работи, различна от политиката на парламента и различна от политиката, декларирана на Консултативния съвет при президента. Премиерот Кирил Петков пак порачува дека ќе се обиде да состави малцинска влада, односно се надева дека и пратеници на партијата на Слави Трифонов и останати независни ќе давале поддршка за важните реформи кои претстојат пред Бугарија. Се надяваме, че хората, които са в парламента, всеки един депутат има собствен начин на мислене, може да бъдат независими, може да бъдат независими. На нас не ни трябват всички. На тази коалиция ѝ трябват още 12 депутата да подкрепят. И само да кажа, нашите коалиционни партньори БСП и Демократична България вече заявиха пълната подкрепа за тези реформи. Премиерот на Македонија Димитар Ковачевски не сакаше да ја коментира одлуката на Слави Трифонов, но кажа дека македонската власт не го користела спорот со Бугарија кога внатрешните работи биле во прашање, што не било случај во Софија. И затоа прашањето кое што ми го поставивте треба да биде поставено на претставници на бугарската страна, односно на бугарската влада, за композицијата на нивната влада, бидејќи тоа е внатрешно политичко прашање во Бугарија, а јас, како што кажав, ние сме држава која што и своите меѓународни односи, и своите внатрешни односи ги има изградено на највисоко врвно европско ниво. Со ваквиот потег на Слави Трифонов сѐ помали стануваат и така малите шанси Македонија да добие датум за старт на преговори со Европската Унија. Покрај тоа што нема поддршката во бугарскиот парламент за ова прашање, сега останува отворено дали Петков воопшто има поддршката за да му опстои владата.